граѓани на земјата Брос. Добре дојдовте во моето шоу. Кај си бе бербер? Шишам, стрижам, фенирам и бричам. Кад креп? И да се бричиш, и да не се бричиш, на NGO личиш. Зашо бе, дедо? Нема бе, дедо, нема бе! Баш сум подби шега. Немој да плачеш, брицо, дедо ке ти запе. Тапшин, тапшин, та-на-на. Ај, насми му се на дедо. Ти ли си тој сенилскиот берберин? Па ти си овој повеќе сенилски. А да му се јави дедо на Чичко Хрушчов, па малку да те пратиме да бидеш сибирски берберин. Едноставно, нели? Знаеш ли да го бричиш со зелено джамче? Get the fuck out of this movie! И му рече Били Боб Торнтон на свини тот не. Кај сте, експерчиња? Абе, кај сте, кај отидовте? От вас плаче Македонија. Какви новинари? А чуче, најбоља фела у земја Брус. А ти си? Ја чуче, па јас сум у 100 најбитни фаци чуче. Мене млади ме сакаат. Па мене бодријари Жижек ми се узар чуче. Ма каков узар? Чираци ми се. А ти чуче, која си? Ти бе нормален си? Директива. Ова е Ван Гог? Ван што? Ван памет, тоа. Ти имаш мозок? Ние во земјата Брос, без мозок сме скрос. А со што сте? Работи бе, цреп! Кршиш директиви! Која си ма ти? Дороти, какви директиви? Шарени па на туфне! Директиви! Партиски, државни, евроинтеграторски! Ама без Ван Гог? Без, ма без! Ја му седам у глава или канта тропа! Ајде бе ти, мрдај! Come on, baby, light my fire! Олеле! Е, сега ќе видиш ти! Европскиот преодбенички забанувачки закони. Пошетка во пилода, без наше одобрение, казна 300 евро. Е, ај сега да те видам! Не морате, ако сакате, рецесија, инфлација, GDP, не знам, и ме нема одамна по скетчови, еве, ме одминува и кадарот и... Две рачичке со 10 парсте имам децо ја. Ево их горе, ево их доле, оп на раменца. Моје жилт швицарска. Шш, шве, мала, шш, мала, шо ага саман из Броз, бе? Го барам волшебникот од Броз. Ове у Броз, јас сум и чаробњак, и председник, и прајм министер. Маш, бе, европскиот преодбенички забанувачки закони. Лажно представување 200 евро. Мале, ени ми планинари по музушни вијуги. Ај ти не ми планинари по фронтал котекс кога оствалувам. А ја курмиларам, а ја преодувам, а ја интегрирам. А јас би сакала да емигрирам. Добре, Run, Dorothy, run! Браво, ма, ми го не свести од страф. Кул! Ние во Брос, без храброст ме скрос. И шо правиме се?
Не ли ти реков, јас сум волшебникот од Брус. Абе, шаша, дисен. Нели Леков е влопскиот пеотбенички забанувачки законник? Лажно представување 200 ева. Јас сум волшебникот од Брус. Чек да видам кој лав лаж ги се опашки. Јас сум волшебникот од Брус. Шо лажете, народ бе? Јас сум волшебникот од Брус. Јас сум скроз волшебникот од Брус. Пичево, кио сам заеме волшебникот од Брус? Јас го создадов Брус. Јас сум Брус, а Јованка... Јас сум волшебникот од Брус. Не ли ви реговски пеотбенички запалу? Јас сум волшебникот од Брус. Брус, Брус, Брус. Свистели Брус, мајко вам Божи.